Со панаѓур, свеченост и пригодна програма, денеска во Прилеп беше традиционално одбележан 17 ноември, Светскиот ден на предвремено родените бебиња. Во Прилеп годишно се раѓаат од 400 до 500 деца, од кои што 30 до 40 се предвремено родени или некаде од 7 до 9%. Од Здружението на мајки на прерано родените бебиња од Прилеп побараа законски измени за зголемување на породилното отсуство на мајките, кое што сега изнесува исто 9 месеци, како и кај нормалното породување. Децата кои што се во инкубатор, мајките си одат дома сами без деца. Значи, детето може да се врати кога мајката треба да оди на работа. Значи, 9 месеци да лежи во инкубатор. И значи, бебево се враќа дома како бебе, тоа не е спремно како другите деца. Кога нормалните дечиња продуваат, ние, мајките на прерано родени деца, ги учиме да јадат без сонда. Значи, тоа е преголема разлика. Причините за предвремено раѓање може да бидат и одредени болести кај плодот и кај мајката и разни инфекции. Затоа, според гинеколозите, потребно е редовно следење на мајките во текот на бременоста. Наша цел е сите пациентки кои што ќе ги детектираме дека имаат ризик од предвремено породување, заедно со матичните гинеколози, да ги следиме поинтензивно, правилно да даваме терапија и да ги насочуваме и да ги едуцираме во кои ситуации како треба да делуваат. Нашата болница ги прифаќа породените дечиња над 34-та гестациска недела. Така, сите пациентки кои што се дојдени во нашата болница со услови за транспортирање на клиниките во Скопје, ние успеваме да организираме транспорт. Тоа се деца пред се со неразвиени малтене сите органи, поради тоа имаат и почести, односно повеќе проблем, морбидитет и почест, односно зголемен морталитет кај прематурчињата. За 2023 бил 7% од вкупно живородените деца, а во 2024 9%. Се бројот се зголемува со оглед на динамичниот живот на општо на населението, на мајките. Во состав на настанот имаше и донација од еден многу потребен современ пациент монитор од страна на Унијата на жени при ВМРО-ДПМНЕ од Прилеп. И со особена чест сакам да ја споделам нашата донација, која е од витално значење за новороденчињата. Оваа година донираме апарат пациент монитор, кој е наменет за најмалите, за најхрабрите борци, за предвреме родените дечиња, кој е наменет за следење на виталните параметри на новороденчињата. Во нашата болница традиционално го одбележуваме денот на предвремено родените бебиња и да им даваме поддршка на фамилиите, на бебињата кои се раѓаат предвремено, со еден вид на панаѓур, со поддршка на многу прилепски фирми, се организира во холот на болницата неколку години наназад. Сега разговаравме и со директорот на Општата болница во Прилеп да видиме што можеме да направиме со помош на општествено одговорни компании да го купиме и тој инкубатор за предвремено, за транспорт за предвремено родени бебиња и се што се однесува во зголемена здравствена заштита на нашите сограѓани, Општина Прилеп е отворена и стои на располагање на сите здруженија, на сите граѓани кои што сметаат дека имаме можност да направиме, особено во овој дел, каде што работиме на зголемување на наталитетот, односно на поправање на демографската карта, тука без исклучок во секоја акција, во секое здружение би се вклучиле. Од Здружението на мајки на прерано родените бебиња од Прилеп истакнаа дека ќе се правеле и други хуманитарни настани, а со собраните средства се планирало да се купат фотолампа за зрачење и транспортен инкубатор.